Семејството Војови од Кочани остана без скромната покукнина, откако во вторникот доцна навечер пожар го зафати нивниот дом во населбата Трајаново Трло. Благодарение на еден од соседите кој ги предупредил за огнот, членовите на семејството навреме побегнале, па освен материјалната штета, нема други последици. Во официјалното известување од полицијата информираат дека 28-годишниот А.В. од Кочани во вторникот околу 22 часот и 50 минути пријавил дека настанал пожар во неговата куќа на улицата Попарсов Блаже во Кочани. Пожарот набргу бил изгаснат, а повредени лица нема. Мајката на пријавителот истакна дека сега се останати на улица и немаат услови повторно да се вратат во куќарката. Тоа се изгоре унатре, почнаме да пискаме, да викаме, викаме полиција. Полицијата дојде у 12. Кажаа дека не може таа вечер да слимат, да онодат, да сликат. Сабалето дојдеа, сликаа, онодеа. Па се реке детто што не е било унатре, ке изгорело и детто. Преко джамо улезено, нафта е фрлено на мушамата и е запалена куќата. Намерно е запалено. Имаше едно дете тука, зафали ми се дека ќе запале куќата. То дете се другира. Сега оно ли е, не ли е, појма нема. Калчко е изгорен, електричното е упрепастено, там што имаше појачало, звучници, вага, тоа се е изгорено, на дет тоа лиштата се запалени, пашо што е изгорен, тоа за никаде е направено. Војови бараат подршка од хуманите граѓани на Кочани за да го способат домот за живење. При тоа помошта не мора да биде парична, туку во постелнина, покукнина или апарати за домакинството.